за навремено да го детектираат кршењето на правата на децата. Над 70 на сто од децата во Македонија не си ги знаат своите права. Останатите знаат дека имаат, но немаат подетални информации за нив. Децата дури и кога можат да идентификуваат дека некое нивно право е повредено, не знаат каде да се обратат. Ова се само дел од резултатите на анализата од извештајот на првата детска амбасада Меѓаши на тема перцепција на децата за нивните права, дискриминација и насилство. Едно е децата да бидат информирани, а друго е децата да имаат можност да се пожалат кај своите психолози, педагози, социјални работници, ако ги има, дефектолози, наставници, кога им е повредено нивното право. Истражувањето е спроведено од детскиот тим на Меѓаши меѓу ученици од пето до осмо одделение во 41 училиште и од прва до трета година во 24 средни во седум градови. Податоците покажале дека децата за своите права во најголем број дознале од училиште, потоа од телевизиите и од медиумите, но доколку треба да пријават случај на дискриминација или насилство, нема да го пријават во училиште, туку на своите родители.